Македонскиот јазик не беше пречка, туку предизвик. Австриската министерка Ед Штадлер јасно да ја укаже на македонската држава дека нејзиното место е во Европската унија. Северна Македонија е во срцето на Балканот. Сакам двете срца да битат обритетенет во Европската унија. Австрија не го разбира блокирањето на македонските интеграции заради билатерални прашања, но се нуди како посредник во разговорите со Бугарија. Немам разбирање за тоа е некои земји овде да ги блокираат стремежите на интеграцијата. Немам разбирање за тоа овој процес да биде запрен и конкретно да има отпор од Бугарија. Јас имам целосна поддршка и целосна доверба во португалското председателство и јас пред неколку недели бев таму дека тука треба да продолжиме натаму и сакам уште во Северна Македонија да апелирам да останете на топката, да се обидете овие проблеми да ги решите. За австриската министерка е неприфатлива идејата Албанија да ги почне пристапните преговори во јуни, а Македонија се уште да чека. Сакаме Албанија и Северна Македонија заеднички да добијат реална перспектива во Европската унија. Ние сме на мислење дека ќе биде ризично и во секој случај ќе треба да се спречи овде овие две земји, овој процес да ги разделиме. Leaving no one behind, значи оставањето на никој назад, секако во преговорите ќе треба да остане како девиза. Министерот Димитров бара по 16 годишен кандидатски статус Македонија да ги почне пристапните преговори. Тоа го смета како тест за кредибилитетот и влијанието на Унијата. Моите ветувања се подпираат на ветувањата на Брисел и на Европската Унија. А нас во јуни 2018 ни рекоа го цртаме патот да почнете преговори во јуни 2019. Во јуни 2019 ни рекоа сепак ќе одлучиме во октомври 2019. Во октомври 2019 рекоа не можеме сега да донесеме одлука. Одлуката се донесе во март 20 година, меѓутоа уште не може да биде спроведена. Вчера и Германија понуди посредничка помош. На средбата со Бујар Османи, министерот Хајко Мас истакна дека Македонија ги исполнува сите услови за да ги почне преговорите со Унијата и дека билатералниот спор со Бугарија како единствена пречка мора да се надмине.